Я съм прасето Пипа. Ова е моето братче Джордж. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасинцето Пипа. Кунчето бързи ножиня. Пипа и Джордж си играят во нивната соба. Динозаврус. Джордж, ти мора да бидеш на твоята страна от собата. Тоа е твоя страна, а ова е моя страна. И не ја преминувај невидливата линија. Пушта! Здраво, господине Зебра! Здраво, тато Прасе. Имам неколку писма за вас. Дали има за мене и за Джордж? Мислам дека нема. Сите се за мама и за мене. Има и еден пакет. Веројатно тој пакет е армираниот бетон што го порачав. Погледнете колку поштенски марки има. Тоа е така, бидејќи пакетот доаѓа од далеку. Пријатно! Пријатно! О, етикетата пишува дека пакетот е за Пепа и Джордж. Јупи! Погледни, мамо! Пакет за Джордж и за мене. Има и писмо во него. Мили Пепа и Джордж, еведен заеднички подарок за вас ве сака вашата тетка Доти. Тетка Доти живее многу далеку, во друга земја. А што е подарокот? Има тркала. Автомобил. Тоа не е автомобил, Джордж. Има и ногарки. Тоа е маса. Има и опашка. Масите немаат опашки. Исто така има и рачка. Што ли може да е тоа? Има уште нешто во кутијата. Тоа е конче играчка. Ќе го наречам Брзи ноѓиња. Конче. Брзи ноѓиња. Конче. Брзи ноѓиња. Конче. Запомнете, деца, тетка Доти го испратила подарокот за двајцата. Вие треба да го делите. Делењето може да биде забавно. Може ли јас прва да си играм со брзи ноѓиња? Нека биде Джордж првиот, бидејќи тој е најмал. Конче, конче. Джордж сака да си игра со кончето. Джордж, тоа се вика брзи ноѓиња, а не конче. Сега Пепа е на ред. Јас сум принцезата Пепа со мојот волшебен конј брзи ноѓиња. Пепа сака да си игра со брзи ноѓиња. Леле! Може би е подобро да си играш со конјчето надвор. Да, мамо. Малку е стрмно овде. Може би е подобро да играте на дното од ридот. И најбрзиот пат додолу е да се возиш надолу. Дали си сигурен, тато? Немој да паднеш како што обично се случува. Хо-хо, знам што правам, Пепа. Јас сум возрасен. Како ќе застанеш, тато? Не знам. Каде се кучниците? Паметен тато, ти го употреби паткиното езерце за да застанеш. Што беше тоа што испрска? Што испрска? Тато Прасе, дали знаеш дека имаш патка на главата? Да. Јас малку паднав во езерцето. Конче, конче. Джордж сака да го јава кончето. Оди, оди. Джордж не може да го натера кончето да тргне. Камо да имаше некој голем и силен да го турне, Джордж? Јас сум голема и силна. Јас можам да го турнем, Джордж. Ах, колку убава идеја, Пепа. Конче, конче. Джордж, тоа се вика брзи ноѓиња. Конче. Брзи ноѓиња. Конче. Сега знам. Бидејќи подарокот е за нас двајцата, ние ќе го наречеме Кончето брзи ноѓиња. Пепа и Джордж сакаат да си играат со Кончето брзи ноѓиња.